И му посакувам успех на новиот претседател на регионот на Преспа и ние од секогаш, мило ми е што пред се е млад и секогаш ќе го помагаме и овој регион да оди напред и како и ќе помагаме во цела Албанија, кај што имаме наши структури на Македонската партија. Јас во име на младите, бидејќи сѐ уште сум претседател на младите, значи и ние се организираме во другите делови кај што не има во Албанија, како што се организира партијата, значи партијата, тоа е добро што оди напред, значи се движи кон подобро. Исто така во име на, бидејќи партијата ми ја довери функцијата директор на водовод за руралните средини во Корча, значи исто тоа работиме заедно во соработка со партијата. Веќе почнавме да вработуваме Македонци, значи што е позитивно, бидејќи Македонците многу малку се застапени во јавната администрација во Албанија. Значи ова е еден добар, значи, показател за сите Македонци, значи како треба ние да се бориме за нашите права, само организирано ќе дојдеме до нашите права и така ќе успееме да се интегрираме во институциите на системот на Република Албанија. Значи само тоа е позитивно што веќе работите во партијата се консолидираат, сите несогласувања што ги имавме порано, значи се заборавени, сега се мисли само на иднината и како да се спремаме подобро за претстојните локални избори кои што веќе наредната година ќе се одржат. Значи Преспа многу добро стоиме, исто така во Голобрдо, во Требиште добро стоиме. Сега и таму сме концентрирани, се прават напори за Гора. Значи само обединети, и оваа конференција покажува дека сме обединети како партија и праќаме многу убава слика до Македонците во Албанија дека како партија сме обединети, исто така и во Република Македонија, дека делбите веќе се минато во нашата партија.